Првото коло од првенството во единствената втора лига во Македонија донесе интересен и неизвесен фудбал со очекувани резултати и по некое изненадување. Може би одредено изненадување што на пет средби бодовите ги освоија гостите наспроти две на домакините. Меѓу изненадувањето е делот на Радовиш, каде Дедонит Плачковица со 2:0 ја победи Беласица. Веројатно и Каменница Саса очекуваше повеќе од минимален пораз на средбата против Беса, но гостите знаеа да стигнат до победа од 2:1 и да ги освојат трите бода. Скопски Вардар, Пелистер и Гостивар немаа проблеми против Аресими, Кожув и Пехчево и најавија дека ќе водат неизвестна битка за шампионската титула во втората лига. Еве ги резултатите од првото коло. Кожув Пелистер 2:4, Аресими Вардар 0:1, Охрид Лихнидос Тетакс 2:0, Детонит Плачковица Беласица 2:0, Караорман Воска Спорт 0:2, Пехчево Гостивар 2:3 и Каменица Саса Беса 1:2. Надпреварот помеѓу борец од Велес и Слога од Виница е одложен за во среда.